Според Законот за бесправно изградени објекти, барања за легализација на истите се поднесуваа од март 2011 до септември истата година. До Одделението за урбанизам, сообраќај и заштита на животната средина од Крива Паланка во овој период биле поднесени вкупно 3612 барања за постапување со бесправно изградени објекти, од кои 13 се повлечени од страна на странките, 563 барања се решени позитивно, 21 барање негативно, а останатите се или во фаза на обработка или пак недостасува некој од потребните прилози, за да по комплетирањето бидат разгледувани. Од тие 3612 барања, до денеска 13 барања се повлечени од странките од било која причина. 563 барања се решени позитивно, 21 барање е решено негативно, односно одбиени се барањата со негативно решение. Понатаму 894 предмети се во обработка, значи комплетирани се и во моментот се обработуваат, се води постапка согласно Законот за постапување со бесправно изградени објекти, се издава урбанистичка согласност, увиди на лице место или решение, па потоа решението да стане правосилно, значи се води таа постапка и за 2121 барање сѐ уште не е комплетен прилогот. Раководителот на Одделението за урбанизам, сообраќај и заштита на животната средина во општина Крива Паланка, Добривој Николовски, додава дека во повеќе од 90% од барањата како прилог недостасува геодетски елаборат кој е неопходен. Рокот за доставување на елаборати истекува на 31 декември годинава, а најавени се измени во Законот за бесправно изградени објекти, според кои најверојатно овој рок ќе биде продолжен. Што се однесува до геодетските елаборати, што беше поставено прашањето, овие геодетски елаборати имаше рок до минатата година да бидат доставени од страна на барателите, меѓутоа се направи една анализа, се увиде дека геодетските куќи не можат да постигнат, тоа е голем товар за нив, многу работа има, не можат да постигнат да ги изготват, да ги спремат. Рокот се продолжи до крајот на 2015 година, значи сѐ уште тој рок важи, до крајот на 2015 година треба да бидат доставени геодетските елаборати. Со една напомена дека сега има најава, се изменува Законот за постапување со бесправно изградени објекти. Овие измени се поминати на Владата на Република Македонија, не се поминати во парламентот, значи законот не е донесен, меѓутоа е во процедура на донесување, се очекува негово донесување. Со овој закон, сега што пак измени што се прават на Законот за постапување со бесправно изградени објекти, се пролонгира, пак ќе се пролонгира, ако се донесе законот, значи сѐ е условно, да не сфатат граѓаниве дека готово, завршено е, да си го почитуваат овој рок, сѐ уште не е излезен законот, дури не помине на парламент, дури не се донесе, дури не излезе во службен весник, ние не можеме да постапуваме другачие. Николовски апелира до граѓаните дека до донесување на какви било измени во законот, важи да се запази рокот, до крајот на оваа календарска година да се достават геодетските елаборати.